Слободна, наша, горда, како пенлива вода разбранета. Од непријатели осудена, но ете, среќна и берикетна, не чува, не сплотува. Со стихови посветени на слободата, независноста и мирот, учениците од Гимназијата Славчо Стојменски од Штип денес го чествуваа денот на раѓањето на својот патрон. На 25 октомври 1921 година, во едно студениково октомвриско утро во Штип се роди Славчо Стојменски. Се родил како пето дете на бедните, но и чесни Славка и Коце Стојменски. Бил нивното пето дете, но прво кое што останало живо. Со голема чест го носиме името на Славчо Стојменски како идеолог, револуционер и визионер. Името на скоевецот, револуционерот и народниот херој Штипската гимназија го носи од 1953 година, кога Славчо Стојменски е прогласен за народен херој. Оттогаш до сега, оваа институција се труди на најдобар можен начин да ја оправда довербата и повторно, но на друг начин, да го прослави Стојменски. Гимназијата е една од најдобрите училишта во Република Македонија, што значи дека тоа е столп на гимназиското образование, не само на локално ниво, туку и на ниво на Република Македонија. Секако дека успехот се должи на континуирана и макотрепна работа, посветеност и поставување на високи нивоа на аспирација на сите полиња и подрачја во целокупната работа, а посебно во воспитно-образовниот систем. Инаку Стојменски и самиот бил ученик во гимназијата, каде работел на подигање на револуционерната свест на соучениците и формирање на групи на ској.